На 26 декември седници ќе одржат пет комисии во функција на 20-тата седница на Советот на општина Кочани, која ќе се одржи на 28 декември. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој ќе расправа по предлог финансиските планови на општинските основни и средни училишта, на детската градинка Павлина Велјанова и на библиотеката Искра за 2019 година. Потоа предлог програма за изменување и дополнување на програмата за поддршка на образованието во општина Кочани за 2019 година. На дневен ред се и точките Родово одговорна стратегија за одржлив развој на општина Кочани за периодот 2019-2023 година. Предлог буџетот и предлог одлуката за извршување на буџетот на општина Кочани за 2019 година. Предлог одлука за висината на девизен и денарски благајнички максимум за 2019 година. Предлог одлука за утврдување на вредноста на бодот за платите на државните службеници за 2019 година. Предлог одлука за утврдување критериуми за распределба на блок дотации на општинските основни и средни училишта, план за јавни набавки на општина Кочани за 2019 година, предлог одлука за намалување на висината на надоместокот за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани, предлог одлука за утврдување на просечни цени на земјоделско и градежно земјиште по извршени купопродажби од претходната година. Одлука за промена, зголемување на цената на метар кубен геотермална вода, ценовник за користење на салата во Средното општинско училиште Гошо Викентиев во Кочани, предлог одлука за закуп на простор на медиуми и електронски портал и закуп на термини за емитување на различни видови на програма согласно приложен медиа план. Комисијата за еднакви можности на жените и мажите има две точки на дневен ред, и тоа Родово одговорна стратегија за одржлив развој на општина Кочани и предлог буџетот на општина Кочани за 2019 година. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања за предлог решение за разрешување и именување членови на Надзорниот одбор за контрола на материјално-финансиското работење на комуналното јавно претпријатие Водовод. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, меѓу другите, за предлог одлуката за донесување на урбанистички план во населено место, предлог одлука за определување на крајбрежен појас на Оризарска река во опфат со урбанистички план за село Оризари, предлог одлука за определување на крајбрежен појас на Оризарска река во делот кој тангира со планински опфат на УПС Мојанци. Предлог одлука за определување на крајбрежен појас на Трканска река, опфатен со урбанистички план за селото Тркање. Од седумте точки на дневен ред на Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата ги издвојуваме предлог одлуката за утврдување критериуми за распределба на блок дотации на општинските основни и средни училишта, ценовникот за користење на салата во СОУ Гошо Викентиев, предлог решение за запирање на објавување на заклучокот во врска со програмата за спорт на општина Кочани за 2019 година.